Господине Ненов, ММФ бара од македонската влада да ги намали субвенциите кои што се даваат практично на целото граѓанство во однос на цената на струјата. Воедно во делот од извештајот се бара и намалување на оние блок тарифи, особено во еден сегмент, што секако повторно би значило зголемување на цената на струјата. Како гледате на овие барања и мислите ли дека нов ценовен удар со струјата ќе може да се издржи? Ние сме постојано во некоја криза. Еве сега гледаме повторно, може би има некоја мини енергетска криза. ММФ се грижи за својата инвестиција, тоа се кредитите. Треба да ги вратиме тие кредити. А тие кредити ќе се вратат од граѓаните. Со самото проширување на овие скапи блокови, не на ефтините, туку на поскапите, се поголем број на домакинства ќе бидат офатени во тие блокови, односно се повеќе ќе плаќаат, се повеќе домакинства ќе плаќаат поскапи сметки за струја. Ова е некој начин на уништување на средната класа во Република Македонија. Сметам дека негативно ќе се одрази на буџетот на граѓаните, меѓутоа и на целата состојба во државата. Во однос на субвенциите на струјата, сега познато е дека во Македонија струјата е една од тие високо субвенционирани гранки или сектори, поради општата економска состојба. Мислите ли дека може да дојде до намалување на тој субвенциониран дел од владата, што би значало значително зголемување на цената на струјата? Ако ММФ бара, тоа го бара, тоа ќе се случи сега. Како тоа ќе го одиграат од власта и во регулаторна комисија енергетика, треба да видиме. Немам оптимистички прогнози во однос на ова. Сметам дека она што со години, со децени не сме вложувале во енергетскиот систем, сега ни се одразува, ни се враќа назад. Ние и во моментот имаме многу малце проекти или тие проекти се закочени. Зборам за енергетските проекти. Во исто време и другите енергенци поскапуваат. Бугарската најавата за внесување на дополнителна такса за гасот што доаѓа од Бугарија, сигурно ќе влијае на целокупната енергетска состојба. Сметате ли дека тоа ќе има значителен удар во енергетската состојба или сепак ќе може да се пребрди со оглед на тоа што Македонија не е преголем потрошувач на газ? Па, ако гледаме во за топлинската енергија, градот Скопје навеќе се грее на таков систем, колективен систем за грејење, каде што и топланите и најголемиот производител на топлина ТЕТЕ користат руски газ и го користат газот што доаѓа од Бугарија. Така да поскапувањето на овој газ, односно введување на такса, дефинитивно ќе ја зголеми цената на грејењето. И онака граѓаните се жалат на високи сметки за грејење, и онака граѓаните се жалат дека е премногу комплицирана и тешка постапката за исклучување од колективниот систем на грејење. Сега и ово поскапување ќе доведе нов немир, но пасаран секој дневно прима повици и жалби од граѓани, претежно од скопјани, и ситуацијата се движи кон економски немир, верувајте. Толку е алармантна. И лани имаше најави за нешто такво, особено за тоа што лани годината беше под сериозна закана за многу посилна енергетска криза, па сепак на крајот се преброди. Во тоа малку помогна и доброто време и ангажирањето на дел од капацитетите кои што предходно не беа ангажирани, па сепак не се случи тој тип на енергетска криза за која што сега зборувате. Зошто сега би се случило ако веќе однапред ги имаме предвид овие ситуации? Ова се насобира. Ова е малку по малку, оно варењето на жабата. Меѓутоа, овој пат може да не изведат само изборите. Граѓаните може да трнат ова висока давачка само доколку власта се грижи за наредните избори и тука да најде начин да не биде тоа толку шокатно и толку голем удар врз граѓаните.
Сега кажете, изборите може да ги спасат веѓани може... од поголеми ценовни шокови во овој период, меѓутоа сметка да ги одложат. Да се плати на крајот. Да, значи, ќе ги одложат овие, може би оваа зима ќе пребродиме, ама ќе видиме понатаму што ќе биде. Постојано ќе имаме некои проблеми, некои мини кризи, што ќе ги поскапуваат овие давачки, и постојано буџетот на граѓаните ќе се празни, веќе немаме каде да одиме. Голем број на граѓани се на прагот на екзистенцијата. И кога ова критична маса ќе се зголеми, тогаш ќе имаме дефинитивно немири. Ви благодарам за овој кусрат. Благодарам на вас.